Против поранешниот министер за култура од редовите на Алтернатива Хусни Исмаили е поднесена иницијатива за поведување на постапка за кривично гонење поради постоење на сомнеш за сторено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување, информираа денеска од Антикорупциска. Според нив, во периодот кога Исмаили бил министер, од 27 јуни 2019 до 30 август 2020, постапувал спротивно на Законот за буџети, со тоа што подпишал околу 100 договори и анекси во постизборен период, со што создал обврски на буџетот на ресорното министерство од над 33 милиони денари, или околу 500 илјади евра. Во членот 4 од Законот за извршување на буџетот за 2020 година се наведува дека буџетските корисници и единките корисници не смеат да преземат обврски или да направат расходи над лимитот на одобрените средства од буџетот. Врз основа на овие прекршувања ние ја подготвивме таа иницијатива која што, како што реков, е веќе доставена до јавното обвинителство на натамошно постапување. Дополнително, според наводите на Антикорупциска, во февруари 2020-та од Министерството биле донесени решенија за одобрување на средства за финансирање на три програми од околу 3 милиони и 100 илјади евра за 684 предмети, иако институцијата имало само 2,2 милиони за финансирање на овие програми. Од основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција за Канал 5 вела дека пријавата е пристигната кон крајот на минатата недела и веднаш е распределена кај надлежен обвинител. Исмаили како демант уште вчера на социјалните мрежи објави фотографија од документ за неосудуваност добиен од Тетовскиот суд, а денески од Алтернатива ги негираат обвинувањата, а како доказ го користат истиот документ кој покажува дека во овој момент нема покренат обвинителен предлог, ниту пак е донесена осудителна пресуда против него. Со влезот на Алтернатива во владата, Исмаили, кој во моментот ја извршува функцијата пратеник во законодавниот дом од страна на централното председателство на партијата, беше предложен за нов подпредседател на собранието.